музички ноти, големи платна, бои, четки и книга. Сето тоа на едно место под отворено небо. Веќе 8 година поред, институцијата која прослави цели 70 години постоење, концертната сезона ја затвора со музички спектакл. Бродвеј под отворено небо со Македонската филхармонија. Музицирање и сликање на 8-миот поред мултимедијален проект. Види музика, слушни слика, доби книга. Бродвејските мюзикли, инспирација оваа година, оркестарот заедно со солистката Сара Мес, да направат уникатно уживање за публиката. Чини публиката, оваа година беше во поголем број од минатата, а уживањето обострано. Барем за момент да го почувствуваат Бродвеј и тоа под звездите. Со почетокот на музицирањето, значеше и почеток за сликарите, огромните бели платна да ги насликаат, а музиката имаше голем придонес во тоа. Јас сум експресивен сликар, така да секогаш сум нервозен, по природа сум таков. Многу помага затоа што има музика и веќе под импресија на музиката, ја мислам кога ќе почнам веќе ќе се снајдам. Али... Знаем, имаме концепт, али веќе понатаму самото ќе се води тоа. Како се разлеваа звуците на бродвејските мюзикли, така во градскиот парк, уживањето кулминираше. Меѓу присутните и Димитар Атанасовски. Верувам дека оваа година програмата ќе биде едно од поубавите нешто што досега го имаме чуено од овој проект. Воедно за можноста да се дружиме со сите сограѓани заради тоа што ретки се ваквите можности кога националните установи прават нешто што е на отворено, прават нешто што е бесплатно, прават нешто што е за сите и прават нешто што е вистинско уживање за сите оние познавачи на било која уметност, дали е тоа сликањето, дали е тоа слушањето или креирање на музика. Во прв ред, морална и специјална подршка за солистката. Да, за подршка на Сара, да, за подршка на организирањето и уживањето во вакви настани. Иако медиумите одамна објавија дека Сара и Димитар се во љубовна врска, никогаш не добивме јасна потврда од нив. Се до овој момент. Амин од мене нека биде. Каде има музика, има и љубов, ќе кажеме. А вчера вечер, градскиот парк беше место каде се споја и љубовта, и музиката, уметноста и пишаниот збор. Види музика, слушни слика, доби книга. Беше задоволство и од сцената. Многу ми е драго заради тоа што е најважно, нели, како звучиме од напред. Супер беше и од оваа страна, морам да ти признаам. Добро се слушавме, имаше добра енергија, добар флуид, мислам дека направивме добар концерт. Диригентот Боријан Цанев, изминатата 2014-2015 сезона на Македонската филхармонија, насловена на острите ги сетилата, ја одбележа како најуспешна. На домашен терен сум, не ми е прв пат во парк, не ми е прв пат на плоштад. Во секој случај интересна програма и мислам, нека публиката уживаше, вие кажете. И ние уживавме, затвараме оваа, би рекол, успешна сезона. Напорна, меѓутоа успешна, со многу патувања, многу концерти, многу светски имиња и така натаму. И е, со надеж дека следната сезона ќе биде уште подобра. Мултимедијалниот проект «Види музика, слушни слика, доби книга» беше само јаготка на десертот, кој оркестарот цела една година го создаваше за македонската публика. Без зборови, ќе оставиме сетилата да се подготват за она што Македонската филхармонија ќе го сервира веќе од септември.